Сите сме повеќе од свесни дека организираниот криминал не познава граници и е постојано движење. И дека обезбедувањето на сигурна и безбедна средина за живеење за нашите граѓани, што представува една од основните задачи на службите кои ги раководиме, може да се реализира единствено преку постојано зајакнување на заедничката оперативна соработка и побрза и поефикасна размена на информации на билатерално и на мултилатерално ниво. Професионалниот развој на полицијата во регионот зависи пред се од ефикасноста на мерките за спречување на борба и борба против прекуграничниот организиран криминал и развивање на регионалните партнерства меѓу полициите и заедниците.